Завршија работните активности за целосно осветлување на тунелот пред Велес. Поставени са лед светилки, со што надлежните очекуваат значително да се зголеми прегледноста на возачите, а со тоа и безбедноста во сообраќајот. Според планот за работа, ќе се изврши осветлување и пред и после тунелот. Многу е важно што сите заштити што ги прави јавното предпријатие, веднаш ги насочуваме сите средства за нови проекти, што се многу важни за граѓаните. Ние ќе продолжиме во иднина да инвестираме во вакви проекти, бидејќи се многу значени и само за овој капитален проект издвоивме преку 670.000 евра. Ние ќе продолжиме за со многу вакви проекти. Ова е нешто надвор од програмата, но нас не е важно, бидејќи доста време не беше вложено на вакви проекти. Ние сега обрнуваме големо внимание со сите оние средства што ќе ни останат да вложуваме во вакви проекти. Во рамки на овој проект пред осветлувањето на тунелот кај Велес, поставено е осветлување на тунелот кај Катланово на автопатската делница Скопје-Велес. Во следните денови ќе се започне со работа и на третиот тунел на потегот Велес-Катланово. Работните активности ќе траат до октомври оваа година, со што комплетно ќе се заврши со осветлувањето. Покрај тунелите ќе се работи и на осветлување и на клучките, започнувајќи од онаа во близина на Башино село. И ќе се продолжи понатака, ќе се осветли клучката Велес-Север, значи клучката кај Башино село, која што до сега не беше осветлена и со неа ќе значително ќе зголемиме безбедноста во сообраќајот во тој дел влезот на Велес. Понатако ќе се осветлат и клучките во Прилеп на Плетвар и Крушево. Тоа е значи она што го планираме со осветлувањето во делот овој проект. Во изминатите неколку години јавното предпријатие за државни патишта заврши над 40% од предвидените работи на клучките на македонските патишта. До крајот на оваа година ќе се постави осветлување на сите останати по должината на коридорите 8 и 10.